Во насока на отвореност на универзитетот кон општеството и кон организациите кои делуваат во општеството, и оваа активност денеска за потпишување на меморандум за соработка со Советот за јавни набавки на Република Македонија во насока на имплементација и подобра имплементација на Законот за јавни набавки, бидејќи ние како универзитет сме јавна установа која во многу зависи од имплементацијата на овие законски регулативи, и мислам дека секоја подршка од страна на Советот за јавни набавки во нивното укажување на тоа делот на технички спецификации во делот на она што значи спроведување на законот, за нас добро дојде на активност, и мислам дека е добра прилика да поставиме добра соработка со Совет за јавни набавки, се во насока на тоа да обезбедиме, реков, по правилна и побрза имплементација на Закон за јавни набавки, бидејќи од тие набавки во многу ни зависи работењето на универзитетот, работењето, да кажеме, на единиците на универзитетот, во секој случај потребите на студентите се артикулираат во овој момент во делот на голема количина на јавни набавки за потребите, да кажеме, на опрема, набавка на опрема, набавка на лабораториски материјали, набавка на потрошни материјали, набавка на канцеларски материјали, услуги од различни типови, да кажеме, за пракса на студенти и се друго што оди во насока на имплементацијата на трошењето на јавните пари. Потпишувањето на меморандум за соработка со Универзитетот Гоце Делчев Штипе во насока на подобрување на целокупниот систем за јавни набавки, значи, бидејќи универзитетот е од високообразовна институција каде што ќе разменуваме, значи, различни искуства во делот на јавните набавки. Исто така, значи, е корисно и за студентите на универзитетот кои што ги изучуваат јавните набавки. Понатаму е замислено, значи, до едукација на економските оператори и договорните органи. Значи, има голем напредок, значи, кај сите договорни органи од почетокот од 2014 година од кога постои Советот до денес, значи, има голем напредок кај сите институции, значи, во квалитетот на изработка на тендерските документации, зголемена конкурентност, значи, кај економските оператори, можат се поголем број на оператори да конкурираат на набавките, така да тоа се придобивките, и работиме, значи, во насока да се подобрат се повеќе и повеќе сите услови. Иницировавме некои законски измени уште минатата година, и одредени законски измени се изготвија, значи, кога ќе се подготвува следна измена, значи, повторно имаме веќе подготвено некои предлози за измени кон подобрување, значи, и олеснување на постапките. Еве сега и во соработка со универзитетот, значи, мислам дека ќе имаме по-квалитетни решенија.